На 21 март ни доаѓа пролета. Но што би била пролета доколку пред неа не стигнат ластовичките и ни ја најават и ни ја донесат како еден многу убав абер. Денеска, 19 март, е денот на ластовиците. Јас многу ги сакам птиците, многу повеќе од сѐ што е на овој свет. Тие ми се символ на душата, символ на убавината, на чистината, на среќата, символ на радоста, едноставно символ на планетата, бидејќи нивно е сѐ. Цело небо, цела земја, сѐ гледаат, сѐ слушаат, одат кај сакаат, тие се најслободните суштества. И бидејќи денеска е денот на ластовиците, а ние тука се собравме да го прославиме и да ѝ посакаме добре дојде и на пролета, ќе прочитам неколку импресивни стихови од големиот македонски поет Анте Поповски. Сина е моја омилена боја, птица е мое омилено животно, омилена креација на планетата и затоа многу се радувам што оваа песна е напишана со наслов „Мојата сина птица“. Мојата сина птица. Лесно ќе ја распознаете мојата сина птица. Таа не ги колве кората и плодовите на овошките. Не застанува на карпите. Не демне по мрши и коски. Мојата птица никогаш не се симнува од небесата. Мојата птица ги покрскува небеските варвари. Светлината ја пресоздава во писмо, според кое бело како коска, студена како кама, неизвесноста пустоши низ нас. Толку високо само ти ѕвездите можеше да се искачи само зборот. Мојата сина птица, со клунче од звуци, со крилја од глаголи.